И колеги, смятате, можем и да почнуваме, ако смятате дека се включени повеќето. Видејќи, гледам Димитар Богов тука. Панелистите се тука, ако слушатели имате доволно, може да почнеме. Се вклучувате ли? Сега гледам во лобито. Ама, може, ние ќе ги вклучуваме, може и да почнеме. Татјана, да прашам. Може? Микрофонот сега го вклучив. Извинете. Да. Не сум толку со оваа апликација запозната. Како се прави шер на документот, за да може да... Веднаш до... Пред лив и пред микрофонот има шер контент. Тука кликате... Не? Не ми се јавува мене. Не знам дали вашите презентери имаат, ама. Може да ја пратите и презентацијата. Ај ќе ви пратам еден мејл веднаш. Добро, најдов тука. Добро. Да, е, да. После микрофонот е кај мене, скрин шер. Добро. Е, така. Мислам дека ќе успееме. Ќе биде одлично. Благодарам. Тука сме. Пресници, односно Тони, не те слушаме. Тони, не се слуша, Тони. Имав, очилено или кај мене интернетот, или сега е се во ред проректора. Џидров, повелете да се вратите на почетокот на овој четврти вебинар на факултетот, трети се извинам, на факултетот. Благодарам, Тони, никако се слушам слабо. Благодарност до сите учесници, благодарност за нашите студенти кои што се тука да не слушаат. Особено ми е чест да бидам денес со вас. Многу малку време ќе одвојам да бидам со вас, затоа што сум паралелно на една онлайн обука со Турската национална агенција за квалитет во високо образование. Па така да малку избегнав од обуката, чисто да ги поздравам нашите учесници денес. Нема што многу повеќе да зборам, овде имаме денес активен вице-гувернер, имаме поранешен вице-гувернер, имаме директор на банка. Така да поздрав од моја име и од име на ректорот Блажо Боев. Ви посакувам успешна работа, да се разви убава дискусија, затоа што сепак нели темата за парите е многу интересна, особено во време на пандемија, затоа што моментално многу повеќе се збори околу вакцината и како до таа вакцина, но средствата, парите се исто така многу важни и што ќе се случува по завршувањето на оваа пандемија. Така да уште еднаш ве поздравувам и ви посакувам успешна работа.
Благодарам, проректоре. Вообичайно, рековме организатор, инициатор на овие вебинари е факултет. Тони, ти имаш проблем со интернетот. Нешто, јас како што гледам овде во ред. Декан, ќе ме слушате сега? Сега, да, сега слушам. Декан, ќе повелете во секој... Да, благодарам. Се надам, ќе биде во ред. Повелете со вашето. Да, се надам и неќе ме слушате, како и да би сакала да покажам и да укажам едно топло добри дојде на почитуваната вице-гувернер на Цепска, нашата централна банка, почитуван поранашен гувернер Богов, почитуван професор и директор Бишев на Шпаркаса банка. Добре дојдовте од името на Факултетот за туризам и бизнес логистика. Вам почитувам проректор Џидров и благодарам за секогаш укажаната подршка. И би сакала да се заблагодарам исто и на присутноста на госпоѓа Наташа Стојановска, Дирекција за операција на финансиски пазари. Исто така и на господинот Милан Елисковски како представник на Дирекцијата за монетарна политика и истражување. Многу одамна беше исто и мој асистент и ми е драго што во една ваква околности случајно денеска сме сите вклучени. Секако благодарност до сите вклучени гости слушатели. Во редните времења бараат воредно дејствување и тоа е еден став кој што кружи на веб страната на Европската централна банка од Кристин Лагард, со кој верувам сите се согласуваме. Овој вебинар има за цел да даде осврт на улогата и мерките на централните банки во справувањето со пандемијата, секако економската обнова, банкарската подршка, како и преглед на глобалниот банкарски систем во изминатата година, последиците, но се разбира и идните предизвици. Факт е дека економското закрепнување е постепено. Анализите покажуваат дека во втората половина од годината се очекува економско закрпнување, кое би било позабрзано во услови на олабавување на рестриктивните мерки за заштита на јавното здравје, на тамошен монетарен и фискален стимул и секако очекување за поволна странска побарувачка. Ја само накратко ќе ја спомнам Еврозоната како наш главен трговски партнер, бидејќи сте сведоци на сите интензивни напори од страна на монетарните власти и банките кои ги имплементираат разни стратегии и активности за поддршка на економијата. Всушност, Европската централна банка воспостави пакет мерки за монетарна политика и банкарски надзор со цел да го ублажи влијанието на пандемијата врз економиите во Еврозоната. Сведоци сме на програмите за итни набавки на пандемијата со цел да се намалат трошоците за позајмување и да се зголеми заемот во Еврозоната. Одржувањето на позајмувањето да биде што поприфатливо, поддршката за пристапот до кредит за фирмите и домакинствата исто така. Во од аспект на банките постојано го потенцираат зголемувањето на кредитниот капацитет со оглед на тоа дека ЕЦБ привремено се помалку строги во однос на износот на средства или капитал што банките треба да ги држат како тампон во тешки времења. И оно што последно исто така го активираа се линиите, активирање на линиите за размена на валути кој што е воспоставен од страна на централните банки. Јас повеќе нема да должам, бидејќи ги имаме најдобрите, најуспешните представници на овие стожери во финансискиот систем и институции, представници на монетарната власт. Всушност, секогаш банките сум ги гледала како катализатор на економскиот раст. И затоа денеска неизмерно им благодарам на нашите гости за одвоеното време, за нивните излагања, ставови, активности, кои секако имаат една крајна цел, а тоа е да го подобрат нашето секојдневие. Благодарам и посакувам успешни излагања. Благодарам, декан. Ке се надам дека сега се слушаме, дека сега е во ред со интернетот и од кај мене. Добро, се надам дека така и ќе биде. Мора да кажем, интересно е што ги имаме банките, бидејќи ќе се согласат и Бишев, и Богов, и Нацеска, дека во време на пандемија имаше дори политички препокувања од аспект на тоа дека банките ќарат и во време на пандемија и секако. Затоа добро е да слушнеме денеска од тој аспект за монетарната политика,
бидејќи да се говори без без некоја подлога е лесно, меѓутоа кога се говори со од стручен аспект ќе биде добро. Затоа ги имаме денеска навистина панелисти кои што ќе ни дадат квалитетни информации, да видиме и таа страна која што вообичаено при таквите пишувања на социјалните мрежи и дневно политикански изјаснувања не ги зема предвид фактите. На тоа е на тема монетарната политика. Благодарам. Почитуван проректоре, професор доктор Мишко Џидров, се надевам да слушате. Кај мене екранот се замрзна. Те слушаме и те гледаме. Добро, благодарам. Почитувана деканке, професор доктор Татјана Бошков, почитувани професори, почитуван господине Богов, почитуван господине Бишев, почитувани студенти, драги колеги. Дозволете ми најнапред да се заблагодарам на Универзитетот Гоце Делчев Штип за укажаната чест и можност денес да поразговараме на една вака исклучително важна тема, наметната од неизвестноста и предизвиците што ги донесе појавата на пандемијата. Во моето денешно излагање ќе се осврнам на предизвиците во водењето на монетарната политика во вакви воведни услови, предизвикани од пандемија во глобални рамки, како и на предизвиците со кои се соочуваше и се соочува Народната банка и преземените мерки за советно справување со ефектите од кризата. Ќе се обидам да ја споделам презентацијата, се надевам дека ќе бидам успешна. Дали ја гледате? Не. Емилија, најдобро пушти им ја на мејл, они да ја прикачуваат. Јас ја пратив до Татјана, ако може да ја прикачи. Не знам, еве се обидувам тука да ја споделам, меѓутоа не ми успева. Па декан ќе проверете вие. Ајде, ова, можете вие да ја прикачите? Декан ќе, ако имате на мејл, пробајте вие. Кај мен екранот муфта замрзна. Ние ве слушаме и ве гледаме деканки. Ако имате можности да ја споделите од мејлот презентацијата од нацеска, обидете да, се. Да, ја спратив. Дали може би сега се гледа? Сега ја добив. Еве ја добив. Сега мислам да ќе биде вред. Да, се појави. Се гледа. Се појави, значи од кај мене се појави. Да. Па до, важно е дека ја гледаме, најважно е тоа. Добро. Е, повели. Да замолам ако има проблеми со комуникацијата, може добро, благодарам. Значи ако има потреба можем јас и да го исклучам камерата за да бидеме поефикасни, но ќе ми кажете. Сега добро, како што кажав, значи во денешното мое излагање ќе се осврнеме на монетарната политика во услови на пандемија, како на глобално ниво, така и на ниво во нашата држава. Сите сме свесни и живееме секој ден со нешто што се случи по повеќе од една деценија од глобалната финансиска и економска криза во 2008 година. На почетокот од минатата 2020 година, повторно се случи светска економска криза, која што не е иницирана од порозност на економските фундаменти, туку беше предизвикана од здравствена криза, односно од појавата и брзината на ширењето на заразата од вирусот COVID-19. Здравствената криза како специфично искуство кое што во вакви размери не ни е познато во поновата историја,
наметна потреба од зајакната заштита на јавното здравје и воведување мерки за спречување на натамошното ширење на вирусот, кој што има силен одраз врз глобалната економија и врз одделните национални економии, согласно со степенот со кој тие беа погодени од вирусот и мерките за заштита што ги применува. Најголемиот пад на економската активност беше забележен во вториот квартал од 2020 година, кој што беше придружен со најстроги мерки на заштита со силен одраз врз економиите. Со цел да се подржи економската активност во услови на воредни мерки за справување со корона кризата, централните банки на најголемите економии обезбедуваа континуирана подршка за економиите при повемните експанзивни политики, кои што се проценуваат на износ од околу 7.500 милиарди САД долари, а владите ги зголемија фискалните пакети за потик на економиите во обем кој достигна и 12.000 милиарди САД долари на глобално ниво. Дополнително, во услови на зголемени предизвици за ценовната стабилност, ЕЦБ и ФЕД имплементира и мноштво конвенционални и неконвенционални мерки, чија што основна цел е да се стабилизираат финансиските системи, да се намалат неповолните влијанија врз економиите и да се врати довербата на економските субјекти. Јас тука би спомнала дека ФЕД во два наврати ја намали каматната стапка во март минатата година, сведувајќи ја на интервал од 0 до 0,25% на најниско историско ниво до сега. Исто така презеде мерки за зголемување на износот и динамиката на откуп на хартии од вредност при спроведувањето на собствените монетарни операции со цел обезбедување ликвидност во банкарскиот систем, воведе дополнителни мерки за поддршка на кредитирањето на населението и компаниите и спроведе координирана акција со повеќе централни банки за натамошно подобрување во обезбедувањето ликвидност во САД долари, како и мерки за одржување на високо ниво на капитализираност на банкарскиот систем. Европската централна банка пак ја задржа истата каматна стапка од 0% поени, но презеде низа мерки за квантитативно олеснување во текот на годината со цел исто така непречено обезбедување ликвидност за банкарскиот систем. Така во март 2020 година воведе привремен дополнителен износ на квантитативно олеснување од 120 милиарди евра, а почна со примена и привремената програма за откуп на хартија од вредност за итна поддршка на економијата заради пандемијата, чи што обем до крајот на годината достигне 1850 милиарди евра. Покрај тоа, условите во рамките на третиот пакет целни долгорочни репо операции беа олеснети во три наврати и беше донесен сет мерки за олеснување во врска со обезбедувањето, а спроведе нова серија од 7 долгорочни репо операции поврзани со пандемијата, кои што продолжија и во текот на оваа година. Воедно, ЕЦБ им препорача на банките да бидат исклучително предпазливи при исплатата на дивиденди заради одржување на стабилноста на финансискиот систем во услови на пандемија. Покрај тоа, заради одржување на стабилни финансиски услови во јуни 2020 година, ЕЦБ одлучи да воведе своп и репо линии и за централните банки надвор од Европскиот систем на централни банки, односно и за земјите кандидати за членство, вклучувајќи ја и нашата централна банка. Постепеното олабавување на рестриктивните здравствени мерки во продолжение на годината, заедно со стимулативните мерки на макроекономските политики, имаа соодветен позитивен одраз и врз економските остварувања. Сепак, за целата 2020 година, како што можеме да видиме на графиконот, глобалната економија оствари пад од 3,5% при поизразен пад на, кај напредните економии, но и пад кај брзорастичките економии и економиите во развој, што се оценува како најголема глобална рецесија уште големата депресија во 30-тите години од минатиот век. Македонската економија не отстапуваше од глобалните трендови, имајќи ја предвид појавата на заразата во првите месеци од годината и кај нас и превземените превентивни мерки од страна на владата. Наспроти посилното намалување на БДП во вториот квартал од 14,9%, во втората половина од годината падот на економската активност беше помал, при што во текот на целата година беше дисперзиран помеѓу различни економски дејности, укажувајќи на силната, целината и распространетоста на шокот. Нарушеното функционирање на глобалните синџери на производство дополнително се одрази на економските и извозните остварувања на новите производствени капацитети од домашната економија, вклучени во овие глобални производствени процеси. Сепак, како резултат на брзото приспособување на компаниите кон новите наметнати услови за работа, промените во навиките на населението, постепеното олабавување на заштитните мерки, како и стимулативните мерки на
носителите на политиките, во 2020 година македонската економија оствари пад на бруто домашниот производ од 4%, што беше и во согласност со очекувањата на Народната банка. Од аспект на структурните компоненти, падот беше условен од намалената лична потрошувачка, намалените инвестиции, но со позитивен придонес од експанзивната јавна потрошувачка и позитивен придонес од нето извозот. Народната банка ја пресетна кризата од пандемијата со соодветно ниво на девизни резерви, кое што во предходните неколку години бележеше постојан пораст при релативно висок откуп на девизи на девизниот пазар. Соодветното ниво на девизни резерви, кое што беше речиси двојно повисоко од нивото со кое што се дочека глобалната финансиска криза од 2008 година, заедно со ниската просечна инфлација, која што во 2020 година достигна само 1,2% годишно, овозможија брза и навремена реакција на монетарната политика, како одговор на последиците од пандемијата заради одржување и стимулирање на кредитните текови и следствено соодветна поддршка на економијата. Девизните резерви во 2020 година и покрај релативно високите интервенции на Народната банка на девизниот пазар со продажба од 470 милиони евра се зголемија за 97 милиони евра и на крајот на годината достигнаа историски 3 милиарди 360 милиони евра. Растот на девизните резерви во целост произлезе од нето приливите на државата во износ од 503 милиони евра, обезбедени со финансиска поддршка од меѓународните финансиски институции и новите задолжувања на државата на странските финансиски пазари. На почетокот на годината, односно пред појавата на кризата, во отсутство на притисоци од надворешниот сектор и поволни движења на девизниот пазар, Народната банка продолжи со олабувањето на монетарната политика со намалување на основната каматна стапка за 0,25% поени, односно на сведена 2%. Набрзо потоа, на почетокот на март, неочекуваното силно ширење на COVID-19 и воведувањето рестриктивни мерки за заштита на здравјето на населението, како на глобално, така и на национално ниво, предизвика неизвестност и економските субјекти во земјата. Првите сигнали за специфичноста на кризата и неповелните очекувања беа видливи низ исклучително високиот раст на готовите пари во оптек, услови на зголемена склонност на населението за набавка на добра за лична потрошувачка и држање поголем износ на денарска готовина, но и преку изразениот пад на понудата на странски ефективи на минувачкиот пазар, што главно се должи на фактот што голем дел од приливите во готовина доаѓаат од иселениците од странство. Имено, условите кои што ги наметна пандемијата, со затварањето на границите, ограниченото движење, намалувањето на економската активност и вработеността кај поголемиот дел од земјите има негативно влијание врз расположливиот доход и врз можноста за праќање по значителен дел од дохода на населениците на нивните семејства во земјата. Народната банка на самиот почеток на кризата изреагира брзо и со релативно силно монетарно олабавување преку намалување на каматната стапка, а беа преземени мерки и за зголемување на ликвидноста во банкарскиот систем. Така, при очекувани изразено неповолни последици од пандемијата и заради олеснување на условите за финансирање на реалниот сектор, во два наврати, во март и мај, основната каматна стапка беше намалена за дополнителни 0,50% поени, со што се сведе на историски најниско ниво од 1,5%. Впрочем, ова беше и прва криза во која што Народната банка реагираше со ово обавување, а не со затекнување на монетарната политика. Во април и мај Народната банка го намали и износот на благајнички записи за вкупно 15 милиарди денари, со што ослободи 60% од ликвидните средства на банкарскиот систем повлечени преку овој инструмент и создаде простор за зголемена кредитна поддршка на домашната економија. Сетот антикризни мерки на Народната банка, чиесто цел беше да се обезбеди зголемен пристап до ликвидност на банките заради финансиска поддршка на реалниот сектор, учуваше и дополнителни мерки. Така, повторно беше активирана нестандардната мерка кај задолжителната резерва, која што овозможува целна поддршка за олеснување на кредитните услови, овој пат на секторите кои што беа најпогодени од пандемијата. Беше проширено портфолиото на прифатливи карти од вредност за обезбедување ликвидност за домашните банки од Народната банка, со вклучување на домашните државни обврзници со најдолга рочност и еврообврзниците издадени од страна на државата на меѓународните финансиски пазари. Специфичноста на кризата
и незините ефекти беа потврдени преку движењето на девизниот пазар, каде што се засилија нето продажбите на девизи од банките за нивните клиенти. Девизниот пазар на банките со клиентите беше еден од првите пунктови на кој што беше видлив шокот од здравствената криза врз домашната економија. Како што можеме да видиме од слайдовите, овој пазар, кој што вообичаено има висока чувствителност во кризни периоди, од 2020 година имаше невообичаени трендови, кои што го потврдија посебниот неекономски карактер на кризата. Имено, специфичноста на кризата првенствено се согледуваше преку значително намалената понуда на девизи од страна на физичките лица, на девизниот и на менувачкиот пазар. Ваквото однесување на физичките лица е спротивно од изминатите кризни периоди, кога првите сигнали за неизвестност и промената на расположението на населението се одразија веднаш преку зголемена и невообичаено краткотрајна побарувачка за девизи. Намалувањето на понудата на странски ефективни пари од физичките лица беше поизразено на менувачкиот пазар. И тоа во трансакциите со менувачниците, што понатаму се одрази и на приливот на девизи во банкарскиот систем. Надолното поместување на нето откупената ефектива на менувачкиот пазар главно се поврзува со рестриктивните мерки за спречување на ширењето на вирусот, кој што го намалија меѓународното движење на патници и соодветно придонесува за поголема надолна корекција кај приливите на девизи преку неформалните дознаки на нашите иселеници од странство. Таквите промени при изостанување на притисоците на страната на побарувачката придонесува за значително намалување за околу 444 милиони евра на годишна основа на вишоко странски платежни средства, кои што им го нудат менувачниците на домашните банки. Имено од почетокот на кризата до крајот на првата половина од годината, како резултат на глобалните мерки за ограничување на движењето на луѓето, понудата на девизи од менувачниците беше пониска за околу 50% на годишна основа. Воедно, како резултати, како и при други кризни периоди, во првите месеци од појавата на кризата, тоа можеме да го видиме на вториот графикон, на десниот графикон, беше забележан и раст на побарувачката за девизи од страна на физичките лица со постепено стабилизирање до крајот на годината. Важно е да се Мајки преди дека притисокот од економскиот шок врз девизниот пазар беше наизразен во јуни, дел од потребните девизни ликвидни средства банките ги обезбедуваа и од собствени извори, но и на меѓубанкарскиот девизен пазар кој што достигна промет од 858 милиони евра, каде што преовладуваше сепак повисоката побарувачка за девизни средства. Повисоката побарувачка, која што делумно произлегуваше од активниот пристап на управување на банките со нивната девизна ликвидност на меѓународните финансиски пазари, беше надоместена од Народната банка. Имено, Народната банка, како што можеме да видиме на следовите, каде што на слайдот десно се прикажани месечните интервенции на Централната банка, во првите 6 месеци од годината интервенираше со продажба на околу 314 милиони евра, а интервенции имаше до крајот на годината, но многу помалку со постепено исцрпување и намалување на притисокот, при што вкупно, како што кажа во текот на целата година Народната банка интервенираше со продажба на 466 милиони евра. Оно што е важно да се напомене дека покрај интервенциите на пазарот, Народната банка често делуваше и преку зајакната комуникација со јавноста, со цел нормализација на очекувањата на домашните субјекти за макроекономското одржување и стабилноста на девизниот курс на денарот во однос на еврото. По таа насока, за честија сообщенијата за јавноста и обраќањето на раководството на Народната банка. Заради возможување лесен и транспарентен пристап до неопходните информации, на интернет страната Народната банка креираше посебна страница, каде што ги објавува сите известувања повезани со мерките и одлуките, кои што ги преземавме како одговор на COVID-кризата. При тоа, така наречените вербални интервенции на девизниот пазар започнаа уште на самиот почеток на здравствената криза. Најнапред во насока на посочување на задржаната определба на Народната банка во однос на спроведувањето на стратегијата на стабилен курс на домашната валута, а дополнително со соочувањето се соочевме со потреба и од сузбивање на спекулативни информации кои што вообичаено се појавуваат во вакви кризни периоди и ја засилуваат неизвестноста кај населението во однос на стабилноста на девизниот курс. Активностите на ова поле продолжија и во наредните месеци преку изјави, обраќања и интервјуа на гувернерката на Народната банка,
Соодветно се реагираше и на одделни појави на спекулации на социјалните мрежи. Истовремено, в рамките на интервјуата кои ще третира и други прашања, беше адресирана и пораката за стабилността на домашната валута, како од гувернерот, така и од вице-гувернерите. Покрај овие активности насочени кон подобро информирање на јавноста и незино уверување за подготвеността на Народната банка да реагира соодветно во поддршка на стабилноста на девизниот курс на домашната валута, превземавме и соодветни мерки во комуникацијата со основните пазарни носители, односно банките. Во таа насока, кон крајот на март минатата година, значи набргу после појавата на пандемијата и силните интервенции на девизниот пазар, Народната банка упати писмено укажување до сите банки дека е потребно ускладување на продажниот девизен курс на нивните пазари во трансакциите со клиентите по нивото на интервентниот продажен курс на Народната банка. Ова укажување беше проследено со појаснување дека во услови на криза исклучително е важно банките како алатка која што ги пренесува сигналите на Народната банка да не дозволат спекулативно покачување на продажните девизни курсеви на пазарот, имајќи ја предвид подготвеността на Народната банка за обезбедување на потребната девизна ликвидност при постојното ниво на продажниот девизен курс и постојано задоволување на побарувачката. За засилување на намерата на Народната банка за реално формирање на продажниот курс на банките во трансакциите со клиентите, на почетокот на мај повторно беше упатено писмено укажување до банките. Услови на изразена неизвестност и чувствителност кај економските субјекти, особено кај населението, се покажа како особено важно за ваквата комуникација, се покажа како особено важна за одржување на довербата во стабилноста на домашната валута. Покрај писмените укажувања, Народната банка започне со редовно анкетирање на банките поддржувачи на девизниот пазар заради следење најнапред на мотивите за трансакциите на физичките лица на девизниот пазар и потребите од девизни средства, како индикатор за тековното ниво на перцепција за неизвестност од страната на населението. Исто така, во редовните месечни анкети бе опфатени прашања за согледување на девизната позиција на банките, што представува дополнителна алатка при оценувањето на нивото на интервенциите на Народната банка. На средината на минатата година, Народната банка доби поддршка од Европската Централна банка во однос на засилување на капацитетите за интервенирање на девизниот пазар. Имено, по извршената оценка на барањето за ликвидност на поддршка поднесено од Народната банка, Европската Централна банка позитивно одговори со одобрување на билатерална репо линија. Поточно, на нашата Централна банка е овозможено користење на ликвидностни средства во износ од 400 милиони евра, доколку има потреба од тоа, во форма на репо линија за периодот до средината на следната година или додека е тоа потребно. Со тоа, ЕЦБ покажа подготвеност за поддршка на Народната банка во услови на криза предизвикана од пандемијата на COVID-19. За ова и Народната банка и ЕЦБ има одделни сообщенија за изветување на јавноста, а по писмен пат од Народната банка беа информирани и сите релевантни субјекти, односно институции во земјата и надвор од земјата. Поддршка во однос на определбата за одбрана на девизниот курс дојде и од Меѓународниот монетарен фонд, имено официалните представници на оваа институција. За домашните медиуми во јуни посочија дека режимот на дефакто фиксен курс на денарот во однос на еврото е нешто што се покажа корисно за земјата веќе неколку децении, представувајќи клучно сидро за макроекономските политики. На почетокот од втората половина на годината, постепеното леснување на мерките за спречување на ширењето на COVID-19 и нормализирањето на деловните процеси широм светот позитивно се одразија и во домашното окружување. Првите знаци за подобрените движења повторно се согледа на девизниот пазар преку зголемени девизни приливи од приватни трансфери и намалена склоност на населението за странски парични средства. Овие околности во второто полугодие има овозможија на физичките лица постојан пораст на нето понудата на девизи на девизниот именувачкиот пазар за околу 73% подобра во однос на првите 6 месеци од годината. Тоа доведе до постепено намалување на притисоците на девизниот пазар, заради што Народната банка од јули до крајот на годината само повремено и со двојно помал износ учествуваше на девизниот пазар во задоволување на повремените потреби за девизна ликвидност на банките. Со оглед на подобрените движења и постојаното одржување и на девизната и денарската склоност на банкарскиот систем, ликвидност на банкарскиот систем на соодветно ниво, Народната банка немаше потреба за користење на средствата од репо линијата од
Европската централна банка. Покрај директните мерки за поддршка на денарската и девизната ликвидност, Народната банка презеди и други мерки за поддршка на кредитната активност, односно повторно ја активира нестандардната мерка кај задолжителната резерва, со цел да делува стимулативно за непречена кредитна поддршка на предпријатијата од најранливите дејности. Со мерката се овозможува намалување на обврската на банките за задолжителна резерва за износот на ново одобрените и реструктирани кредити одобрени на предпријатијата во дејностите кои што се најпогодени од здравствената криза. Во почетокот на примената, заклучно со крајот на 2020 година, со мерката се опфатени вкупно 1504 компании, кои што имаат користено кредити во вкупен износ од 6 милиарди 953 милиони динари. Најголемиот дел од овие кредити, или 46, им се одобрени на компании од дејноста товарен и патен транспорт, кои што следа дејностите хотели и ресторани, кои што имаат подеднаква застапеност од 19%. Многу е значено и тоа што возможивме и регулаторна флексибилност, преку која што банките привремено ја одложија на платата на кредитите, што опфати речиси 44% од вкупното кредитно портфолио на банките. Ова беше значително олеснување на финансискиот товар на кредитокорисниците во првата фаза на кризата на затворање на економијата. Но истовремено, ваквите мерки оставија поголем простор во билансите на банките, ја намалија веројатноста за побрзо остварување на кредитниот ризик и придонесува за задржување олабавени услови за кредитирање. Со повторното активирање на мерката за намалување на основата за задолжителна резерва за кредити на непогодените сектори од пандемијата, како и со регулаторните измени со кои што се овозможи поголема флексибилност на банките во процесот на кредитирање, намалувањето на каматните стапки се обезбеди поддршка за кредитната активност на банките. Следствено за обележување е што во една исклучително комплексна година, како што можеме да видиме во следовите, вкупните депозитите и кредитите на банките кај приватниот сектор и продолжија и натаму да растат. Така, вкупните кредити во текот на 2020 година, вкупните депозити се зголемија за 5,7%, додека вкупните кредити се зголемија за 4,7% поени. Какви се резултатите од преземените мерки на носителите на политиките и од деловните политики на банките и пристапот? Условите за кредитирање и натаму се олабавени, што е видливо преку натамашното постојано намалување на каматните стапки на кредитирањето, кои што достигнаа историски најниски нивоа. Во текот на изминатата година кредитната поддршка не забави, што вообичаено се случувало во сите претходни кризни епизоди, туку беше обезбеден солиден кредитен раст, кој што се одржуваше на ниво од околу 6% во просек. Остварениот кредитен раст е повисок од просечниот раст во регионот и речиси двојно повисок од растот во еврозоната. Квалитетот на кредитното портфолио како значена детерминанта на кредитната активност засега е солиден. Стапката на нефункционални кредити е ниска, изнесува околу 3,4%, што е повеќе споредливо со земјите од еврозоната и е меѓу пониските од земјите во регионот, иако ризиците постојат. Профитабилноста на банките мерена преку повратот на активата и на капиталот и натаму е во позитивната зона, што во овие услови е многу важно за понатамошното јакнење на капиталните позиции и поддршка на економијата. Општо земено, 2020 година беше година во знакот на пандемијата, при што во тежното окружување Народната банка со навремената реакција, преземањето со одветни мерки за јакната комуникација со јавноста и донесе за успешно остварување на своите цели, стабилни ценовни движења и стабилен номинален девизен курс на денарот во однос на еврото и стабилизирање на пазарните очекувања. Сето ова упатува на соодветно справување со кризата, односно обезбедување солидна кредитна поддршка на граѓаните и компаниите, а без притоа да се доведе во прашање стабилноста на банкарскиот систем и макроекономската стабилност. Сепак, ова не се времења кога треба да сме некритички задоволни од постигнатото. Ова произлегува едноставно од тоа што тековната криза не ги влече своите корени од финансискиот сектор или од друг економски сектор. Туку е здравствена криза на чија што патека ниту можеме да делуваме, ниту пак можеме да ја предвидиме. Незините на тамошни ефекти врз економијата ќе зависат од рестрикциите за контрола на вирусот, но и можните трајни промени во навиките и однесувањето на економските субјекти. Какви ќе бидат трајните последици за пазарот на трудот, солвентноста на дел од корпоративниот сектор,
особено оној најпогодениот и подлежен на социјалната интеракција, се уште е тешко да се оцени прецизно. Затоа е од исклучително значење банките предпазливо да ги планираат капиталните потреби. Впрочем, заради ова и одлуката на Народната банка за привремено ограничување на распределбата и исплатата на дивиденда на акционерите на банките, која што е превентивен карактер. Таа има за цел токму да обезбеди натамошно зголемување на отпорноста на банкарскиот систем и солидна кредитна поддршка за граѓаните и на корпоративниот сектор. Појавата на нов бран на вирусот кон крајот на минатата година и мутациите на вирусот представуваат надолни ризици за изгледите за економското закрепнување во 2021 година, додека пронајдените вакцини и започнатиот процес на вакцинација во повеќе земји делуваат охрабрувачки во овој поглед. При тоа, уште еднаш би сакала да кажам дека треба да се потврди дека процесот ради добри времења преку водење здрави и одржливи политики остава можност за соодветно делување кога е тоа потребно и покрај очекувањето за живување во 2021 година, сепак целосното закрепнување и надоместување на економските загуби се очекува во текот на 2020 година, што упатува на потребата од внимателно следење на макроекономските движења и соодветно приспособување на политиките во наредниот период, на што Народната банка останува посветена. И благодарам многу. Повелете. Се извинувам, но јас не ве слушам. Тони, не те слушаме воопште. Тони повторно има проблем. Пат би го поставил со интернетот е севоре, така. Тони, реинсталирај го ова. Замрзнава, да видиме. А рестарт му направи. Се надевам презентацијата можеше добро да се следи? Да, цело време и се слушаше и се гледаш. Одлично. И ни го олесни нам многу ова презентацијата, да не мора толку обширни да биде. Добро, благодарам многу. Деканке, ја предлагам вие да продолжите, а Тони да го реинсталира компјутерот, рестарт да направи, па после он да продолжи. Да, може се разбира да се надополниме, според сценариото, бидејќи заедно го работиме, следува токму професорот Глигор Бишев, воедно и директор на Шпаркаса Македонија, директора и професора, му имаме многу што сакаме да чуеме, поготово за банките. Спомнавме дека секогаш ве гледаме како катализатор на економскиот раст, меѓутоа ова во пандемија беше па посебен предизвик и постојано бевте под лупа и се уште сте под лупа на новинарите. Мерките, вашата поддршка и се врти околу банките и парите. Повелете со вашата тема. Па добро, ја како што каже и вице-говернерката, на почетокот најпрво да ви се заблагодарам на иницијативата за овој вебинар, да малце што студентите и пошироката јавност ги поделиме нашите размислувања. И втората обсервација, на вистина, вице-говернерката Нацевска ни ја олесни нам работата да можеме послободно да дискутираме. И добро е што не каже дека ЕЦБ не само што ги ограничи исплатите на дивидендите, туку ги ограничи исплатите на бонусите, а ние менеджментите на банките од тој аспект сме срекни, што во Македонија се ограничија исплатите само на дивидендите и верувам дека со податоците кои доаѓаат во наредниот период, со здравоста на банкарскиот систем, секако дека ова ќе биде од привремен карактер и нема да биде трајна опредува, бидејќи на крај сите инвеститори инвестираат за да остварат одредена дивиденда. Меѓутоа, во овај период на пандемија и оваа макроекономска состојба,
гледаме дека на краток рок приоритет даваат сите на стабилноста. И ја повише ќе се осврнам во мојата дискусија за предизвиците што не очекуваат. И затоа што банките во принцип секој пат се под притисок, ако не од кредитокорисниците, од штедачите, кога каматните ставки се ниски, незадоволни се штедачите, а кредитокорисниците велат добро е, може уште малце да се намалат, ако каматните ставки ќе се зголемат, тога и се жалат кредитно корисниците, а штедачите велат уште малце може да се зголемат. И ја би додал уште 2-3 податоци за да се оцени состојбата на македонската монетарна политика и ја би кажал овој пат извонредна избалансираност помеѓу монетарната политика, фискалната политика и стабилноста на банкарскиот сектор за разлика од монетарната политика и во еврозоната и во СД, Федералниот резервен систем, кој што го презедува најтешкиот товар. Значи, билансот на Федералниот резервен систем се дуплираше за период од 12 месеци. Може да замислите каква монетарна експанзија е, а паричната маса, по широката парична маса се зголеми за 25%. Од друга страна, ЕЦБ го зголеми својот биланс за 50%, повнимателно, се уште доста лабаво, и ова паричната маса по широката дефиниција порасна за 12%. А во просек буџетските дефицити во еврозоната се околу 10%, ЕСД мисламе 14%. Во Република Македонија ова беше многу побалансирано и како што кажа вице-гувернерката, имаше намалување на каматните стапки, лабава монетарна политика, меѓутоа без значително да се зголемат фундаментите. И по широката дефиниција на паричната маса во Македонија растеше со 8%. Значи, оваа лабава монетарна политика, значи, не доведе до подкупување на фундаментите, што граѓаните кога го дискутираат и кога прашуваат може ли да има инфлација, може ли да има девалвација, може ли да има поголем дефицит во тековната сметка на платниот биланс, значи тука носителите на економските политики во Македонија навистина одигра одлично. Значи, од една страна релаксира, од друга страна долгорочно не ја подкопа стабилноста и тоа се однесува и за банките, исто банките ја задржаа својата стабилност и покрај тоа што, како што беше кажано, 44% од вкупните кредити беа репрограмирани и тоа околу 55% кредитите на населението, значи тука населението прудентно се однесе. И покрај тоа што има право 100% сите подеднакво амблок да им бидат ова пролонгирана отплатата, 55% од населението се одлучи за тоа, а кај компаниите, тоа беше оние сектори и компании што се ранливи, и кај компаниите тоа изнесуваше околу 30%. И на тој начин, од една страна, се олесни, полесно да се пребрди кризата, а од друга страна, долгорочниот фундаменти за стабилност на македонската економија и банкарскиот систем се зачува. И од тој аспект, глобално се појавуваат неколку предизвици, али уште една обсервација, само да кажам. Финансиските пазари, цените на акциите скоро се нормализираа, значи во време на кризата, знаете дека берзите колабираа и тоа створи големи загуби кај инвестиционните фондови. Меѓутоа, тоа беше краткорочно, некаде до крајот на годината, почетокот на оваа година, цените се вратија, а овие 2-3 месеци се и над предходното ниво. И, значи,
кои се предизвиците од кризата, значи дефинитивно во меѓународни рамки и јавниот сектор и приватниот сектор се значително повеќе задолжени од она што се смета за рамнотежно, што не е случај со Република Македонија. Значи, во еврозоната, долгот на државата во однос на бруто домашниот производ изнесува во просек околу 110%, во Република Македонија е 61%. Задолженоста на приватниот сектор во еврозоната достигна скоро 160%, во Република Македонија тоа е 54%. Значи се смета за стандард дека нормална задолженост на приватниот сектор до 100-120% од БДП се смета за нормална задолженост. Значи од една страна имаме во еврозоната кај приватниот сектор презадолженост кај јавниот сектор, а во Република Македонија значи има простор приватниот сектор уште да се задолжува, а тоа значи да се очекува кредитната активност да расте побрзо и на тој начин да се поддржува економскиот раст, а во еврозоната значи треба да очекуваме дека тај раст ќе успори и исто така треба да очекуваме дека ова ниво на каматни стапки нема да остане негативно. И тоа го гледаме последните 2-3 месеци. Значи, каматната стапка на 10-годишната обврзница на Германија од минус 0,65 денеска е минус 0,19. Значи, корекција кон зголемување на каматните стапки за 40 базични поени, што за 2-3 месеци е исклучително висока корекција. Исто така, 10-годишната обврзница на САД и покрај ултралабавата монетарна политика во последните 3 месеци се врати на нивото као пред ковид кризата, као да нема лабава монетарна политика. И тука првиот предизвик со кој се почнува да се дебатира на меѓународно ниво е дали таквата лабава монетарна политика во САД пред се и делумно во еврозоната може да ја забрза инфлацијата. И тука преовладува консензус дека се уште има доста неискористени капацитети за производство, стапката на невработеност е 6,5%, и дека за СД нормална стапка на невработеност е околу 4%, и од тој аспект не би требало да се очекува значително забрзување на инфлацијата. Меѓутоа, од аспект на реалното преструктурирање, доминира ставот дека и светската економија, значи СД, еврозоната, па и македонската, ќе мора да се реструктуира. И тоа по два основи, значи некои трендови што ги наметна ковидот, најверојатно ќе бидат од траен карактер. Значи, комуникацијата преку дигитални канали и ова одржување на семинари, на предавања, на корпоративни настани, најверојатно ќе биде од перманентен карактер, така да обемот на патување што во минатото постоеше и оно што е денеска, најверојатно ќе биде некаде на средина. Нема да се патува као порано, али нема да бидеме заклучени. Исто така, во услови на локдаун, се оценува дека некаде околу 60% од одредени професии работеа од дома. Односно, нема потреба за работа во канцеларии. Проценките се дека овој процент ќе остане трајна карактеристика 30%. Да, од вработените не мора да одат во канцеларии. Исто така, продажбата преку интернет и e-commerce ќе остане.
А тоа значи се намалува побарчувачката за комерцијални објекти и проценката е дека ќе дојде до корекција на цените на недвижностите за комерцијалните објекти, додека пак цените на становите, затоа што ќе се бара поголеми станови, да се има канцеларија дома, ќе се зголемува и најверојатно цените на недвижностите за живење ќе оди нагоре. И оно што го објави Европска Унија и председателот на ЕСД, 2030 или 2035 година, нулта CO2 емисија, замена на енергијата која се користи и исто така ова се повеќе производство на протеини врз основа на ова билни производи наместо од животинско потекло. И се смета дека тоа ќе биде, ќе бара големо и брзо преструктурирање на економијата, огромни инвестиции, но кој ќе биде под притисок и македонската економија и тоа ќе биде нашите предизвици, а истовремено да ја одржите конкурентноста и во земјата и спрема странство. Предност и олеснителна околност за Македонија би била програмата и буџетот што го објави Европската Унија, да во наредните 5 години на Балканот и земјите што имаат кандидатски статус, им се овозможи користење на 9 милиарди евра, пред се за прилагодување, за незагадувачки индустрии, за ова преструктурирање на енергијата, а исто така за инфраструктурни проекти. И тука верувам дека како што бевме добро координирани во време на пандемијата, и во наредниот период ќе останеме добро координирани и приватниот сектор и носителите на економските политики и брзо да се преструктурираме, а и голем дел од овие средства да се искористат. Професоре, ви благодарам за вашето излагање. Навистина се дополнувате сите едни со други, впрочем и тука е тоа добро обединување да се слушнат сите овие препореки, сите овие анализи кои што ги имате и кои што всушност се вашата реалност, вашето секојдневие. Тони се уште има проблем со интернетот, така што јас ке го повикам нашиот трет излагач панелист, особена чест го имаме денес да го слушнаме поранишниот гувернер на Народната банка на Република Северна Македонија, тој е господинот Димитар Богов, со излагање, односно неговиот фокус ќе биде на глобалниот банкарски систем во услови на COVID-19. Повелете. Благодарам, деканке Бошков, благодарам и на поканата. Поздрав до вице-гувернерката Нацевска, професорот Бишев, поздрав до сите гости. Многу беше кажано, како што рековте и вие, од предходните говорници, така што јас ќе се обидам да не се повторувам во некои делови. Фокусот на моето излагање ќе биде глобалниот банкарски систем во услови на COVID-19. Каналите на пренос на кризата ќе ги анализираме што се постигна со мерките кои што беа преземени од носителите на економските политики и кои предизвици остануваат на среден рок. Секако при ова мораме да имаме предвид дека банкарскиот, односно пошироко финансискиот систем е тесно поврзан со сите сектори во економијата. Шоковите во еден сектор многу лесно се пренесуваат врз банкарскиот сектор и обратно. Например, глобалната финансиска криза во 2008 година започна во финансискиот сектор, но брзо се пренесе на сите останати сектори. Затоа случувањата во финансискиот сектор ќе се обидам јас да ги представам преку случувањата во другите два главни сектори во економијата, тоа се државата и нефинансискиот сектор. Нефинансискиот сектор се состои од домакинствата и корпоративниот сектор.
Во тие нивни интеракции ќе видиме значи како се одвиваше текот на кризата и кои како доаѓаше до решавање на одредени состојби, но и кои предизвици преостануваат во наредниот период. Економската криза предизвикана од COVID беше без преседан во поновата историја и се проценува дека светската економија се намали за 3,3% во минатата година. Тоа е последната проценка на МММ. За споредба само ќе кажам дека глобалната финансиска криза во 2008 година донесе стагнација во 2009 година, односно тогаш имавме 0% раст на светската економија. Притоа развиените економии има значителен пад, но економиите во развој продолжија да растат и во такви услови, иако многу помалку од колку што расте предходно. За разлика од тогаш, во 2020 година пад забележа и економиите во развој, што е нешто што не се памти кога последен пат се случило. Исто така, после глобалната финансиска криза следеше долгорочна стагнација, која беше карактеристична за развиените економии. Додека сега, при ова криза, се предвидува дека ќе имаме брзо закрепнување веќе во оваа година и најновата проекција на МММ, објавена пред 3 недели, е доста оптимистичка во тој поглед. Притоа се очекува дека светската економија, а истовремено и економиите на развиените земји и економиите во развој ќе го надминат предкризното ниво веќе на крајот на оваа година, иако секако ќе има разлики од земја до земја, но глобално доста оптимистички се најавите. И тоа е главно поради две причини. Првата е дека кризата не настана како последица на неравнотежа во светската економија, како што беше од 2008 година. Спомена и вице-гувернерката Нацевска дека ова е здравствена криза, значи екстерен шок кој што немаше ништо заедничко со економијата, но поради својата природа предизвика значителни штети врз светската економија. Втората причина е масивниот одговор на фискалната и монетарната политика, нешто што исто така не беше забележано во минатото. И беа споменати исто од вице-гувернерката бројки кои што се непоимливи за нашите сваќања, околу 12 трилиони долари вбризгани од фискалната политика, 7 трилиони од монетарната политика во светот, и тоа се значи околу 20 трилиони кои што беа вбризгани, се со цел да ги ублажат негативните ефекти од пандемијата која што предизвика глобална рецесија. Поддршката беше во насока на задржување на продуктивниот потенцијал на предпријатијата и задржување на куповната моќ на домакинствата. Значи, ова се направи се со цел за да пандемијата се сметаше дека е привремена и оној момент кога таа ќе биде совладана, кога ќе биде можно економијата да се врати, односно потрошувачите и производителите да се вратат на своите нормални активности, тие да можат тоа да го направат веднаш, без поголеми проблеми, бидејќи ако се изгубеше продуктивниот капацитет, ако куповната моќ на домакинствата значително се намалеше поради тоа што многу предпријатија не можеа да работат, веројатно ќе одеа со отпуштање на вработените, тогаш закрепнувањето, прашање кога ќе дојдеше и кризата ќе беше доста пролонгирана. Со ова поддршка која дојде и од фискалната и од монетарната политика, значи се задржа тој продуктивен потенцијал и таа куповна моќ, се со цел да закрепнувањето дојде веднаш кога ќе биде совладана пандемијата. И гледаме дека прогнозите се дека тоа веќе ќе се случи во оваа година. Финансискиот сектор од своја страна влезе во кризата значително зајакнат од регулаторните измени кои следија после глобалната финансиска криза. Монетарните услови во последните 5 години пред пандемијата
се ценат како затегнати и тоа пред се како резултат на макропруденттните мерки кои што беа тогаш донесени во тој период. Иако, ако гледаме на стандардните инструменти на монетарната политика, немаше позначителни затегања на монетарната политика во најголемите економии по долго време. Каматните стапки беа останаа доста ниски, знаете дека ЕЦБ и пред пандемијата имаше негативни каматни стапки, но тие макропруденттни мерки, односно регулативата која што беше донесена во претходниот период како одговор на глобалната финансиска криза, Базел 3 стандардите, сето тоа придонесе за заекнување на капиталните позиции на банките. Банкарскиот сектор влезе во кризата со многу сигурносни бафери, кои што беа воведени. Дополнително, робустниот одговор на монетарната политика за време на пандемијата, минатата година, кога беа вбризгани, како што видовме, огромни суми на ликвидност во финансискиот систем, дополнително го зајакна банкарскиот систем, барем на краток рок. И тој остана доста отпорен на кризата предизвикана од COVID, односно COVID кризата и покрај тоа што ударот беше исклучително голем, што се гледа и од падот на економската активност, не го загрози позначително банкарскиот и пошироко финансискиот сектор. Значи, монетарните услови како прв одговор на пандемијата беа значително релаксирани после првичното затегање кое што природно дојде како шок на пазарите. Вбризганата ликвидност доведе до значително намалување на каматните стапки на за државни долгови за издавање на државни хартии од вредност. И тоа возможи финансискиот сектор да го финансира и фискалниот одговор на кризата, односно тие фискални пакети значија ново поголемо задолжување на државите и сето тоа беше исфинансирано од финансискиот сектор. Исто така продолжи текот на кредити кон фирмите и граѓаните со цел да го олесни закрепнувањето на економијата. Ризиците по финансискиот сектор на краток рок остана под контрола со ваквиот одговор на носителите на монетарната политика. Затоа, иако, значи, поради ваквиот доста робусен одговор на фискалната и монетарната политика, иако пандемијата гледаме дека се уште не е завршена, оваа година се очекува силно закрепнување во светската економија. Значи, како што споменав, МММ очекува 6% раст на светската економија и тоа растот ќе биде значителен и во развиените економии и во економиите во развој. Но повторно ќе кажам, има тука исклучоци и во некои земји сепак надминувањето на ваквите состојби ќе одземе подолг период отколку во некои други. Но кои се предизвиците? Значи, видовме робустен одговор, беше избегнато најцрното сценарио, иако падот минатата година не можеше да се избегне, но веќе во оваа година се враќаме на патеката на економски раст во светската економија. Но што предизвика овој робустен одговор на фискалната и монетарната политика? Значи, јасно е дека економијата, посебно финансиските сектори, работат по принципот на врзани садови. Кога вие во врзани садови се знае, ако ставите вода во еден сад, таа вода ќе се пренеси во другите садови. Така и во економијата. Кога се вбризгува финансиска ликвидност, таа се распространува на секаде, во сите сектори на економијата. Не може прецизно да се таргетира, ќе сакаме само да биде насочена кон поддршка на фирмите. Не, така не функционира финансискиот сектор. Така што монетарната поддршка, која без преседан е во историјата, во голем дел, значи дел заврши таму каде што сака носителите на монетарната политика, значи кај фирмите, кај граѓаните, но огромен дел,
поголемиот дел заврши на берзите и ги зголеми цените на финансиските средства. Цените на акциите растеа агресивно, особено од третиот квартал на минатата година, водени од очекувањата за брзо закрепнување и од големата подршка на монетарната и фискалната политика. Индексите, главните оние индекси на берзата во Америка, порасна сега во моментот се, на пример, Dow Jones е некаде околу 16% повисок отколку нивото што го имаше пред почетокот на пандемијата. Nasdaq, кој што ги покрива технолошките компании, веќе е 45% над она ниво што го имаше пред почетокот на пандемијата. Иако профитите на сите овие компании се уште се пониски од оние што беа пред кризата. Така што и вреднувањето на фирмите, на берзите, кога се споредува со изминати периоди, веќе може да се каже наближува на она ниво кое што го има кое што го имаше вреднувањето пред големата финансиска криза во 2008 година, што е нешто што треба да го имаме предвид и упатува на внимателност. Јавниот долг исто така значително порасна. Професорот Бишев спомена некои бројки, јас ќе додадам тука уште некои, на пример јавниот долг на Италија веќе е 170% од бруто домашниот производ. Јавниот долг на Грција надмина 200%. Од тука поблиску во регионот, во Црна Гора, веќе јавниот долг достигна 100% од бруто домашниот производ. И во останатите земји имаме значително зголемување. Задолженоста на економиите во развој во просек се зголеми за близу 15% поени од БДП во само една година, што е исклучително неповолно постигнување. Економиите во развој на домашниот пазар го зголемија нивото на издадени обврзници за 500 милиарди долари, од кои 60% се во посет на домашните банки, дополнителни 20% се во посет на централните банки. Тоа секако го зголемува ризикот од пренесување на проблемите со финансирање на јавниот долг кон банките. Значи, оно што се случи во 2008 кога кризата почна кај банките, па банките беа спасувани од државата која што се задолжуваше, па потоа кај неа се пренесе кризата, сега значи јавниот долг кој што енормно се зголеми минатата година како одговор на пандемијата, има потенцијал, значи не може да кажеме дека тоа задолжително ќе предизвика проблеми, но веќе е на ниво кое што треба да се земе предвид и има потенцијал да ги пренесе проблемите кон банките, односно кон финансискиот сектор, кој што е главниот финансиер на јавниот долг. Но не само јавниот долг, како што и професорот Бишев спомена, се зголеми долгот на реалниот сектор во светски рамки. Значи, проценката е дека некаде за 11% поени од БДП се зголеми долгот на реалниот сектор во првите три квартали на минатата година. Добро, половина од тоа е поради падот на БДП, бидејќи имаме сега помало деноминатор со кој што го мериме тоа, но останатата половина се зголеми поради ново задолжување на корпоративниот сектор. Сето тоа значително е зголеми задолженоста на компаниите. Што имаме задолжени компании, имаме задолжен јавен сектор, односно држави, сето тоа да зголемува ранливоста на глобалниот финансиски систем, кој што е главниот кредитор на овие сектори. Каматните стапки се на историски најниско ниво. Од тука треба да се биде многу внимателен, значи како ќе реагира монетарната политика во иднина. Спомена и професорот Бишев дека има некои инфлациони притисоци, меѓутоа за сега тие не се страшни, но закрепнувањето секако ќе го постави прашањето за затегање на монетарната политика. Предвремено затегање може да има негативни последици за финансиската стабилност и за економскиот раст.
Особено тоа би ги погодило економиите во развој, за кои во такво сценарио финансиските пазари би се затвориле. Тука би подсетил само на оно што се случи некаде дали беше 2013 или 2014 година, кога после монетарните стимули кои ги имаше американскиот ФЕД после глобалната финансиска криза, негде тој период 13-14 година ФЕД најави дека ќе започне да ја повлекува таа ликвидност. Само најавата предизвика огромен одлив на капитал од економиите во развој и се зголеми значително цената на нивниот јавен долг, тие имаат потежок пристап до меѓународните финансиски пазари за финансирање на своите потреби. Значи, закрепнувањето може несинхронизирано да ги погоди земјите, многу погодени да бидат економиите во развој, кои што се многу ранливи на вакви шокови, на промени на условите за финансирање и промени на каматните стапки. Во извештајот на ММФ, објавен пред три недели, извештајот за глобалната финансиска стабилност, ММФ предупреди на внимателност во нормализирањето на монетарната политика, токму поради овие причини. Тие сугерираат затегањето да оди повеќе преку макропруденттните политики, при што би дошло и до селектирање на секторите и фирмите кои ќе бидат поддржани. Значи, не толку преку монетарната политика, да се биде доста внимателен со подигањето на каматните стапки поради причините кои ги наведов, но макропруденттните политики имаат потенцијал селективно да ги поддржат оние сектори кои што имаат потенцијал, а да таа подподршка да не им се даде на оние сектори кои што немаат иднина. Професорот Бишев тука многу го кажа за постојаните промени кои што се случуваат во економијата и едни сектори исчезнуваат, други се јавуваат. Значи, многу индикативен податок во минатата година е дека бројот на банкротства се намали во однос на вообичаениот број на банкротства во нормални периоди. Значи, не во кризни, во нормални. Во кризни периоди бројот на банкротирани фирми секогаш се зголемува, а за време на пандемијата тој број се намали. Зошто се намали? Токму поради таа висока монетарна и фискална поддршка, која што отиде неселективно, ги поддржа сите фирми и оние фирми кои што вообичаено, значи во нормални услови би пропаднале, во овие услови тие беа спасени и тие обстојуваат. Значи се запира оној нормален процес во пазарна економија на креативна деструкција. Значи креативната деструкција е потребна во пазарна економија. Едни фирми, едни индустрии пропаѓаат, нови се појавуваат и тој процес мора да продолжи доколку носителите на економските политики ги поддржат и оние, односно ги спасуваат и оние фирми кои што се така наречени зомби фирми, кои што во нормални услови би пропаднале, тогаш се прави многу лоша услуга на економскиот раст во иднина. Например, можеме тука да земе, да го дадеме примерот што би се случило кога се појавија компјутерите, ако некој ги поддржаше фирмите кои произведува машини за пишување. Едноставно, таа индустрија изумре, се појави нова индустрија. Така се случува и сега, и тоа многу убаво го објасни и професорот Бишев. Така да, ситуацијата е, значи, доста комплексна. Треба да се биде многу внимателен во овие услови. Имаме зголемување на ризиците во глобални рамки, но најлошото е избегнато со тоа што се враќа економијата на економскиот раст. Што имаме економски раст, фирмите ќе произведуваат, ќе вработуваат луѓе, значи
ќе започне полека и тој нормален процес на намалување на задолженоста и кај фирмите, и кај јавниот сектор, токму поради зголемувањето на профитите, зголемувањето на брутодомашниот производ, но внимателност е потребна со тоа како ќе се, како да кажам, немаме соодветен збор на она unwinding на оние стимулативни монетарна и фискална политика. Значи, тие да се повлекуваат, но треба внимателно и постепено со цел да не се предизвика нов шок и да се запре она закрепнување кое што веќе го очекуваме оваа година. Јас би запрел тука. Благодарам. Благодарам за излагањето. Е сега на мене што ме заинтригира во однос на последното излагање на господинот Богов, и во вашето излагање го имавме како збор инфлација, меѓутоа не спомнавте нешто повеќе за инфлацијата, бидејќи многу во последно време се зборува за тоа прашање. Еминентните светски економисти имаат спротставени ставови во поглед на инфлацијата. Дали светот влегува во период на висока инфлација? И мислам дека ова е многу интересно да го слушне денешниот аудиториум. Бидејќи вашето излагање беше баш опфатено глобалниот економски систем. Да, добро прашање. Значи, ова е прашање за милион долари. Многу тешко е да се најде вистинскиот одговор, и како што вие споменавте, спротивставени се гледиштата на водечки светски економисти. Значи, оно што е јасно, дека инфлацијата ќе биде повисока оваа година. Меѓутоа, тоа ќе биде водено пред се од оној базен ефект. Минатата година имавме голем пат на инфлацијата. Знаеме цените на нафтата какви беа минатата година. Само поради тоа, оваа година ние ќе имаме повисока инфлација. Во САД веќе инфлацијата е 2,5%, кога за недела две ќе се објави инфлацијата за април, јас верувам дека таа ќе надмине и 3%, и тоа би требало веќе да биде аларм, но тоа ќе биде само поради тој базен ефект. Оно што е побитно е дали, и бидејќи тој базен ефект е привремен. Тоа се привремени ефекти, ќе се исцрпи повторно некаде до крајот на годината, и потоа, ако нема нови потикнувачи на инфлацијата, тогаш таа повторно ќе се врати на некое нормално ниво. Затоа е битно како ќе се одвиваат тука побарувачката и понудата. Побарувачката, како ќе реагира населението сега по таа нова слобода која што ќе ја добиеме по пандемијата. Во развиените економии веќе нивото на вакцинација е доста високо и веќе тие се отвораат. Значи, ќе почне и потрошувачката. Е сега, проценката е дека минатата година во САД некаде за 6% поени од БДП се зголеми штедењето на населението над она нормално штедење што вообичаено доаѓа во останати години. Е сега, тие 6% поени, прашање како ќе бидат искористени, дали ќе бидат веднаш пуштени во потрошувачка, тука е битно кој ги поседува, дали она население кое што е посклоно кон потрошувачка, а тоа е она со пониски приходи, или побогатите кои што не се склони толку на потрошувачка. Меѓутоа, се очекува значителен ефект и од овој фактор, што ќе влие кон потикнување на побарувачката и инфлационен притисок. Од друга страна, тие синџири на глобални синџири на производство беа прекинати за време на пандемијата, и сега има одредени тесни грла, со која брзина тие ќе бидат надминати, ако побарувачката расте, дали понудата ќе може да одговори. Има одредени ризици тука, и со толку голема ликвидност која што беше вбризгана, како што беше споменато, скоро 20 трилиони долари, потенцијал има. Јас би бил внимателен, не треба да се
биде, не треба се крева паника, но треба да се биде внимателен и носителите на монетарната политика, во, особено во развиените економии, треба да бидат внимателни и да следат дали може би овие фактори ќе започнат да вршат притисок во инфлацијата. Ви благодарам. И сега во продолжение на поранишниот гувернер Богов би ја прашала актуелната вицегувернерка Нацевска да ни каже па какви се очекувањата на Народната банка за инфлацијата, односно дали се очекува низи раст и се разбира во една ваква насока колку растот на цените на одделните прехранбени производи и репроматеријали ќе се одрази на инфлацијата. Само микрофонот, ако може да го учите. Благодарам. Како што беше изнесено и од господинот Бишев, мерките кои што беа превземени од Народната банка и начин на кој што се води монетарната политика и покрај тоа што е релаксирачка, не креираат и не гледаме дека креираат и предизвикуваат било какви притисоци на стапката на инфлација во домашната економија, која што знаеме дека подолг период се одржува на стабилно ниво. Минатата година завршивме со инфлација од 1,2%. Нашите очекувања за наредната година, согласно последните проекции, последниот циклус на проекции се околу 1,5%. И очекуваме на среден рок да се движи некаде околу 2%. Во тек се најновиот пролетниот циклус на ревизија на макроекономските проекции и веројатно набрзо ќе излеземе со нови видувања. Секако дека ризици постојат и тие ризици, како што беше истакнато од Богов, главно се поврзани со увозната компонента на домашната инфлација, на цените во домашната економија. Односно со големата променливост на цените на примарните производи присутна на меѓународните пазари и нивниот ефект врз домашните цени. Просечната стапка на инфлација во првиот квартал од 2021 година е околу 2%, е многу близка до проектираната за овој период при последниот циклус на проекции. Индициите од последната анкета за инфлацијските очекувања која што ја спроведовме во март оваа година и редовно ја спроведуваме, покажува дека и економските аналитичари не очекуваат висока стапка на инфлација, односно нивните очекувања се дека ќе се движи некаде околу 1,8%, што не отстапува значајно од нашите очекувања. И тие исто така не упатуваат на некое посериозно забрзување на цените во домашната економија. Исто така мартовските проекции на Европската централна банка не укажуваат на некакви поголеми ризици на стапката на инфлација и во еврозоната како наш најзначен трговски партнер, односно нивните очекувања се дека инфлацијата би се движела околу 1,5% во оваа година и би се задржала умерена и во контролирани рамки на среден рок. Значи немаме некои очекувања кои што би биле предизвикани од нарушување на фундаментите на нашата економија, но секако ризиците од инфлацијските притисоци како високо увозно зависна економија постојат, но нема, не очекуваме дека ќе влијат значително на идната патека на движење на цените во нашата држава. Така. Има едно прашање за професорот Бишев, одно што сигурно первам и другите ги интересира е на кој начин ќе го поддржат банките економскиот раст. И според вас, кои мерки на носителите на економските политики би го потикнале кредитирањето на банките? Бидејќи ние сегогаш само да се фокусираме на кредитирањето од банките спрема населението и оваа релација како би ја, како ја согледувате вие? Па, значи, на домашно ниво, а и на светско ниво, постои вишок на ликвидност. И на светско ниво мислам дека ММФ ја објави оваа цифра, дека мерките на лабава фискална и монетарна политика имаат створено потенцијал на вишок на средства 8% од брутодомашниот производ, кои што доколку од еднаш се потрошат, ова може да створат
одредени параметувања помеѓу понудата и побарувачката. И овие средства исто така може да се прелеат во земјите во развој као Македонија, а исто така, што е добро за македонската економија, која што не го користи својот потенцијал на раст, а исто така во Македонија во моментот депозитите се повисоки од кредитите. Значи, кредитите учествуваат со 86% од вкупните депозити. Значи, то, од тој аспект гледано, било со домашното штедење, било со привлекување на средства од странство, може да се обезбедат дополнителна кредитна подршка на македонските компании. Тука клучно прашање ќе биде ова, дали билансите на компаниите што 31.12.2020 година во ковид година ова се погодени ја имаат нарушена нивната кредитна способност во однос на годината од 2019 година. И тука со Централната банка постои разбирање да при поддршката на компаниите не се земаат статички 31.12. годината која била најлоша, туку да се гледа потенцијалот за раст на компанија и поддршката на таквата компанија да не бара на краток рок издвојување на дополнителни резервации, да не се смета тоа поддршка на лоша компанија. Меѓутоа, одредени компании ќе искажат лоши резултати и загуби, поготово тоа ќе биде во хорека, во хотели, ресторани, кафичи, најверојатно и транспортни компании, меѓуградски превоз, кои што ќе им треба подршка дополнително не само од аспект на кредити, туку и од аспект на нивна докапитализација. И тука нашиот предлог ко банкарска индустрија беше државата да што е можно за таквите компании да издаде гаранции. И во третиот и четвртиот пакет на мерки, па и овој што се подготвува, државата утврди одреден износ за издавање на гаранции за поддршка на таквите компании, меѓутоа тие претежно се однесуваат за малите и микро компании. А за средните и големите и износот е околу 15-20 милиони евра. Нашиот предлог е тоа да биде околу 200 милиони евра, поготово што гаранциите не го оптеретуваат буџетот на државата. И тоа би биле долгорочни гаранции и би се материализирале само доколку паднат и се ефектуираат. И тука вкупниот ефект не би бил поголем од 2-3% од бруто домашниот производ. Главен предизвик ќе биде доколку се случи екстерен шок, зона што и господинот Богов зборуваше, кој што ќе се прелее во македонската економија, исто како што беше шокот во 2007-2009 година, меѓутоа ова би бил многу поголем шок. И ја би, за илустрација, би ви изнел неколку податоци. Значи, моментално, commodity prices, значи цените на стоките и услугите, репроматериалите, на светските берзи растат со исто темпо као берзите на акции. Бакарот денеска достиг надмина 1000 долари тон. Транспортот, прекуморскиот транспорт, не можете да најдете контейнер, и транспортот од Кина до Европа цената е зголемена за три пати. А во рамките на СД и Европа е двојно зголемена. Цената на нафтата е 30%. И ова сигурно ќе има влијание и ќе произведе одредени влијанија и не само на светската економија, туку и во македонската економија. Прашање е дали овие трендови со соодветни мерки на економските политики ќе бидат намалени
или како што вице-гувернерката вели, ќе бидат прудентно управувани овие ризици, или пак ќе избегат вон контрола. И ја лично мислам дека носителите на економските политики имаат многу поголемо искуство и знаење и се имаат стекнато, поготово со кризата 2007-2012 година, во однос на она што беше 2007-2009 година. Така да од тој аспект може да има, и тука скоро да постои консензус кај економистите, краткорочни понатамошни шокови во смисла на привремено забрзување на инфлацијата, привремено исто понатамошно растење на цените на комодитис, меѓутоа долгорочно гледане тие би се свеле во нормални рамки, затоа што и не се очекува лабавата монетарна политика да биде трајна карактеристика и буџетските дефицити на идните економски политики. Така да, гледано од аспект, Македонија би требало многу бргу да се соочи со забрзан економски раст, поготово што интересот и за странските инвеститори е доста висок. И од тој аспект, лично јас очекувам дека 2022 година ќе бидеме со некој раст меѓу 4 и 5% годишно. Професора, бидејќи ја спомнавме економската криза од 2007-2008 година и нели очекувањето дека кога би се случили екстерни шокови за нашата земја ќе бидат уште поптеретувачки, ајде од аспект на банките, на македонските банки, колку тие се стабилни во моментот и како може да се би се носеле во една во едно такво сценарио? Па добро, кога зборуваме за стабилност, ние не зборуваме за во апсолутна смисла на зборот, туку во некоја релативна смисла на зборот. И од тој аспект секој шок кој што би генерирал ова големи банкротства на македонските компании, исто така зголемување на невработеноста, представува шок за финансиот сектор. Меѓутоа, ја верувам дека сите кога зборувавме за предизвиците, се сложуваме дека најголемиот шок е зад нас. Значи, кога во 2020 година и покрај ова ковидот, невработеността во Република Северна Македонија стагнираше или благо опагеше. Значи, за да финанскиот сектор и банките бигат да погодини, тоа значи сегашната стапка на невработеност од 16% да се зголеми на 20-25%, и тога е голем дел од населението да не може да ги врака редовно кредитите затоа што останале без работа. Истото е за компаниите. Значи, кој би бил тај шок, кој би бил поголем од шок од COVID во 2021 и 2022 година? И од тој аспект, кога ние зборуваме за предизвици, верувам дека тоа го делат и Димитар и Емилија, зборуваме како доколку се случат одредени реверзибилни движења, било од фактори кои не се здравствени или здравствени фактори, не само подобро да се справиме со тоа, туку да не влеземе во зоната на негативен економски раст и невработеност, туку тоа многу полесно и подобро да го поминеме. Така е. Едно следно прашање за вице-гувернерката.
имам од аспект на конкретно за низината дејност, секторот за кој што вие вице гувернерка сте задолжена во Народната банка, ги опфаќа и плаќањата, платните системи. И тоа верувам дека ќе заинтригира поголем дел исто од нашите слушатели, а тоа е податоците што ги објавивте покажуваат дека граѓаните ги менуваат навиките и повеќе ги користат дигиталните канали на плаќање што веќе ги кажавме. Што велат најновите податоци за плаќањата преку интернет и уште еден момент би сакала да го потенцираме, тоа е новиот закон за платежни услуги и платни системи, имено е поставен на ЕНЕР и е достапен за увид и коментари од страна на засегнатите страни. Кога се очекува новиот закон да стапи на сила и кои се најголемите промени во однос на постоечкиот закон? Благодарам. Да, платните системи и платежните услуги се една од сферите која што јас ги покривам во рамките на моите активности како вице-гувернер во Народната банка. Податоците со кои што располагаме од платежната статистика, која што е една од редовните статистики со кои што ги спроведува Централната банка, како впрочем и сите други централни банки во светот, покажуваат дека и кај нас, како и во глобални рамки, условите во текот на пандемијата придонесува за забрзано менување на навиките на граѓаните и поголемо искористување на придобивките од дигиталните канали на плаќање. Јас би споделила еве со вас неколку податоци од последната статистика, кои што посочуваат на ваквите брзи промени, би рекла, во ваквите промените околности на секојдневието во кој што живееме. Така, например, плаќањата со платежните картички од страна на граѓаните во трговијата во земјата во четвртиот квартал од минатата година забележа значителен годишен раст од 34% на вредноста и 29% на бројот на трансакции. Но оно што е уште поважно, дека има исклучителен пораст на бројот на плаќањата со платежни картички на местата на продажба на интернет за околу 153%, значи двојно повисок годишен раст од растот остварен во четвртиот квартал 2019 година од околу 71%. Исто така се забележува зголемен број на нови продажни места, односно се поголем интерес на економските субјекти за нудење на своите услуги преку дигиталните канали, односно развој на интернет трговијата, а ние тоа го согледуваме преку зголемениот број на нови продажни места за интернет трговија, пошто на крајот на 2020 година се зголеми за околу 382 нови интернет продавници, што е за околу 2,5 пати поголем раст од растот што е остварен во текот на 2019 година, кога биле отворени 158 нови продажни интернет места, тоа од нашите економски субјекти. Банките исто така се покажува дека се повеќе ги ползуваат услугите што ги носи новата технологија. И оно што е видливо е дека од почнувањето на ковид-кризата наваму, граѓаните се почесто ги користат придобивките од електронското банкарство што го нудат банките. Така, бројот на електронски извршени кредитни трансфери или плаќања на граѓаните преку електронското банкарство е зголемен за 39,5% на годишна основа, што е три пати повеќе во споредба со годишниот раст остварен во истиот квартал минатата година. При тоа, граѓаните особено ги користеле мобилните апликации, што укажува и на тамошно менување на нивните платежни навики во поглед на типовите на дигитални канали што ги користат за извршување на плаќањето. Така, бројот на плаќање извршени со мобилен телефон во последниот квартал од 2020 година достигнува 105%. Што би можела уште од овие многу податоци имаме? Продолжува растот на употребата на компјутерите за извршување на плаќањата во земјата од страна на граѓаните исто така. Значи, во четвртиот квартал имаме раст од 18,3%. За разлика од растот во минатиот четвртиот квартал минатата година, кој што изнесува само 4,7%. Исто така, променети се и условите на навиките за иницирање на плаќањата на хартија, значи наместо на хартија, зголемен е бројот на плаќања иницирани
електронски, а плаќањата на хартија остваруваат годишен пад од 14%, што воопшто никогаш до сега не се случило. Значи, имале постојано тренд на раст, значи имаме намалување на бројот на плаќањата на хартија. Така да сите овие податоци, иако може би уделот на вредноста се уште се мали, но самиот број на трансакции и високите стапки на раст укажуваат на вистина на промени во навиките на граѓаните во пользувањето на дигиталните канали на плаќање и услугите што ги нуди новата технологија и дефинитивно укажува на менување на навиките и тоа не само кај помладата, туку и кај другата популација. Во однос на новиот закон за платежни услуги и платни системи, кој што веќе подолго време се работи како резултат на добрата соработка и заеднички напор на Министерството на Народната банка и Министерството за финансии со експертска поддршка на Европската централна банка, би можело да кажам дека примената, тоа е поставена ЕНР, како што рековте, овие денови ги сублимираме коментарите од на засегнатите страни со цел подобрување на истиот и ефикасна примена при неговото стапување во сила. Согласно календарот на Министерството за финансии се очекува да неговата примена најрано на почетокот од следната година. Со исклучок на одредени измени кои што налагаат многу поголеми промени во информацијските системи на банките. Во оваа нова регулатива во сферата на платежните услуги и платните системи се транспонираат голем број на директиви и регулативи на Европската унија во оваа сфера, со што очекуваме дека ќе настанат позначени промени на пазарот. Поконкретно, пазарот се отвара за давање на овој вид на платежни услуги од нови играчи, така ние ги нарекуваме, нови играчи од финтек секторот, односно покрај банките во иднина платежни услуги ќе може да даваат и штедилниците и други платежни институции за електронски пари, чија што основна дејност ќе биде давањето на платежни услуги и кој што очекуваме дека ќе донесат поголема конкуренција на пазарот на платежни услуги, ќе понудат иновативни решенија, кои што ќе бидат побрзи, поевтини и полесни за користење и ќе и потикнат и банките понатаму за развивање на нивните платежни услуги. Значи, законот носи други придобивки, како што е зголемување на транспарентността на надоместоците на давателите на платежни услуги за корисниците. Народната банка ќе започне со прибирање на податоците за најрепрезентативните платежни услуги кои граѓаните ги користат од давателите, како од постоечките од банките, така и од тие кои што ќе се појават на пазарот. И истите ќе ги објавува унифицирани, со унифицирана терминологија, ќе ги објавува на домашната интернет страница, од каде што граѓаните ќе можат брзо и лесно да добијат споредливи податоци за услугите кои што би сакале да ги користат за непречено и ефикасно извршување на плаќањата и верувам дека тоа ќе потикне и надолна корекција на цените. Секако има и други измени кои што некоја друга прилика би можеле подетално да ги дискутираме, секако побавиќе и придобивките од стапувањето во сила на законот ќе можеме и да ги почувствуваме. Така, имаме уште многу прилики или да разговараме, да разменуваме мислење и да соработуваме. Имаме едно прашање за поранешниот гувернер, господинот Богов, бидејќи ја спомнавме финансиската криза од 2007-2008 година. И моето прашање би било дека таа глобална финансиска криза беше предизвикана од непродетното работење на финансискиот сектор. Потоа следеше период на зајакнување на меѓународните регулаторни стандарди и може би најсоодветното интересно прашање или некоја енигма е дали финансискиот сектор го положи тестот поставен од пандемијата. Иако е прашање за милион долари или евра, меѓутоа го очекуваме одговорот. Добро, тука можеме да кажеме врз основа на она што до сега го гледаме, дека да, банкарскиот и генерално финансискиот, меѓународниот финансиски сектор е многу посилен, многу по отпорен на шокови од она што беше предходно и тоа е директен резултат на регулаторното зајакнување на новите базелски стандарди кои што беа применети во последните 10 години.
капиталот на банките, на останатите финансиски институции беше значително зајакнат и тоа се покажа како голема предност во сегашната, во кризата од минатата година за време на пандемијата. Во такви услови носителите на економските политики можеа слободно да се насочат кон санирање на последиците во корпоративниот сектор, кај домакинствата, банкарскиот сектор и финансискиот сектор пошироко им беше сојузник во тоа и значително им помогна во справувањето со последиците од економската криза предизвикана од пандемијата. Ви благодарам за вашиот одговор. Бидејќи сме во очи празникот и добивме олеснителни рестриктивни мерки, кои што можеме да имаме малку повеќе движење, се надеваме дека тие ќе бидат уште подобрени. Би сакала едно позитивен заклучок да исцрпиме од денешната дискусија, од прашањето, од вашето излагање, тоа е дека глобалните економски изгледи сепак се подобрени во споредба со тоа што го имавме во октомври. И генерално тоа е како резултат, се разбира, тоа го потврдивте и вие на одобрениот нов фискален пакет за поддршка на американската економија во услови на пандемија и на очекување дека помасовна глобална имунизација ќе го поддржи економското закрепнување на мерките. И сега во ова насока мислам дека нема да сгрешиме ако кажеме дека таа подобра меѓународна соработка, забрзувањето на процесот на вакцинација, вклучително и побрзото надминување на оперативните ризици поврзани со напредокот на производството, дистрибуцијата на вакцините, евентуалните поголеми ефекти од фискалниот стимул на земјите за справување со пандемијата од очекуваното и меѓународната координација при едното спроведување на политиките за излез од тековните стимулативни фискални и монетарни поставености представуваат позитивни ризици кои што де факто би можеле да придонесат за побрзо закрепнување на глобалната економија. Мене не ми преостанува ништо друго освен да ви посакам сретни великденски празници, да бидете во добро здравје и уште еднаш да ви се заблагодарам на вице-гувернерката Нацевска, на поранишниот гувернер Димитар Богов и на директорот и професорот Лигор Бишев за сето време кое што го посветивме, за сите ваши анализи кои што ги кажавте, бидејќи сепак ова што вие го зборувавте денеска е нашата реалност, што најмногу не засега, тоа е нашето секојдневие и сите сме помалку или повеќе во овој случај многу љубопитни колку брзо ќе излеземе од оваа ситуација и попотово каде се наоѓа Македонија и монетарните власти и банкарскиот систем, бидејќи ние сме дел од истото, и како тоа кои се исходите нели во еден поблизо краток рок кој што би ги очекувале. Уште еднаш јас само ќе кажам, добив пореки, SMS, извинување од нашиот новинар Тони, меѓутоа тоа се случува со интернетот, техниката. Се надевам дека исцрпивме се и уште еднаш извинување од проректорот Џидров, тој секогаш ги следи нашите состаноци и нашите вебинари постојано, целосно. Меѓутоа, обврските го прават своето и никогаш имаме неодложни агенди. Имајте убав викенд, во добро здравје, со фамилиите и ви посакувам секое добро, а се надевам нашата соработка ќе продолжи и понатаму. Благодариме. Благодарам. Благодариме и убав викенд и на вас, и велик ден. Убав викенд и сетни празници исти од мене. Ми беше... И сакала ви да кажам на крај дека навистина ми беше чест и задоволство што присуствував на овој настан и посебно среќна што и универзитетот и факултетот покажува интерес за вакви настани и согледување на движењата и очекувањата на институциите, но еве би кажала и на моите поранешни колеги кои што се еминентни експерти, како што е поранешниот гувернер Богов, меѓутоа и поранешниот заменик гувернер Пишев.
Значи, тука имавме денес можност да подискутираме навистина со луѓе кои што долго време биле вклучени и се уште ги следат настаните од значење за макроекономската стабилност на нашата економија. Благодарам многу. Уште еднаш ќе ви потенцирам дека огромно беше задоволството и честа креаторите на политиката да бидат дел со факултетот на туризам, за туризам и бизнес логистика, да бидат во соработка и заедно едно заедничко дружење со Универзитетот Гоце Делчев. Нашата соработка ќе продолжи, бидејќи нашиот интерес постои. Уште еднаш поздрав до сите и пријатно попладни продолжен викенд. Пријатно. Поздрав. Пријатно. Приятно. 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 Поздрав.